Programska ta 1974. godina je prva godina od tretata decenije na rabota na Robotnički od univerzitet. Jubilejna ta 1973. godina, po koja mnogu sudržinski se obeleža aktivnostite i 20-godišnji od razvoja na univerzitetot, beše posebno značajna po širočinata i kvalitetot na realizacijata na programata, postepenot na ostvarenite opštespeni rezultati, po valorizacijata na tije rezultati, po kulturnite dejnosti i taka natamo. Во 1973. година Работничкиот универзитет доби и две нови признанија. Тој е одликуван со Орден заслуги за народ, со Сребрени зраци и исто така тој доби ноемвриска награда на град Скопје. Во 1973. година исто така универзитетот и публикува посебна монографија за 20-годишниот развој на универзитетот. Посебно исто така треба да се одбележи што во 1973 година се окончи разговорите за интеграција меѓу народниот и работничкиот универзитет. Во 1974 година универзитетот влезе како интегрирана институција на народниот и работничкиот универзитет и сите активности на народниот влего во програмата на работа на Работничкиот универзитет. Програмата за работа на универзитетот во 74-та година, значи, поиде од овие предпоставки и таа битно се карактеризира со тоа што во дејноста планирани се низа нови активности, знатно се проширени дејностите, отворени се нови форми на работа, зголемен е обемот на дејностите и така натаму. Колку е зголемен обемот на дејностите се гледа и од тоа што во 1974 година универзитетот има планирано и веќе работи на остварување на 891 образовна група, во која ќе бидат опфатени 61.771 посетител, а за кои ќе се одржат 68.691 наставен час. Навистина, тие бројки се доста импонзантни. Инаку, иако целокупната програма на универзитетот суштински не се менува, сепак е неопходно да укажеме на некои битни новини во образованието на возрастните што оваа година университетот намерава да ги оствари. По-конкретно, на планот на марксистичкото образование, университетот планира зголемување на активностите во однос на минатата година за 30%. Во оваа активност планирани се доста проширувања на обимот на активностите. Низ овие активности особено ќе биде акцентот ставен на задачи на прашањата што произлегуваат од 10-тиот конгрес на Сојузот на комунистите и 6-тиот конгрес на Сојузот на комунистите на Македонија. Натаму планирани се засилени активности за оспособување на раководствата на општествено-политичките организации. Вакви активности веќе некои се одвиваат, сега се држат семинари со секретарите на партиските организации, понатаму планирани се активности и со другите раководства, со синдикат, социјалистички, младина и така натаму. Особено, универзитетот ќе посвети внимание на и посветува на оспособување на делегациите во интересните заедници и во собраниските тела. Натаму, проширени се дејностите на школските форми на планот на марксистичкото образование, како што е вечерната политичка школа, младинската политичка школа, школата на самоуправувачите, а исто така, како новина оваа година, планирано е да започне од есен и синдикална школа и школа за просветни работници. На планот на општото образование, исто така, имаме определени проширувања на активностите.
За одбележување е и тоа што на планот на општото образование широк широк замав зеде изучувањето на страните јазици. Предвидена е доста широка акција за опфаќање на што поголем број неписмени или работници со недовршено осмогодишно образование да стекнат основно образование. На овај план, оваа година, ние планираме да опфатиме 25 образовни групи со околу 800 слушатели во работните организации да стекнат основно образование. Исто така, оваа година продолжува да работи училиштето кое е верифицирано за економски паралелки и низ за други активности кои овозможуваат на граѓаните да се стекнат со општо образование и култура. Исто така, универзитетот оваа година предвидува експанзија на планот на стручното образование. Се планира знатно проширување на програмската ориентација, отварање на нови форми, на училиште за противпожарна заштита, образование за производна работа, усовршување во струката, стручно-техничко и организаторско образование, образование на раководни кадри, хигиено-техничка заштита и ни за други активности. Покрај широкото разгранување на овие образовни активности, неопходно е, имајќи ги во вид потребите, уште поголемо ангажирање, особено на изучување на новите образовни потреби, посебно во работните организации, цврсто поврзување со кадровските служби во стопанските организации и посмело воведување на нови програмски содржини. Ова година универзитетот ќе направи посебни напори на планот на културно-естетското образование. Основна ориентација на планот на културно-естетското образование е кон организациите на здружен труд. Покрај овде ќе доминираат содржини како што се културата на трудот, хуманизацијата, користењето на културните богатства, ќе се организираат приредби, образование на кадрите што работат на планот на културата во работните организации и слично. Значи, централно место во на планот на културно-естетското образование завземаат прашањата од елементарната култура, начинот на животот, културата на трудот, однесувањето, искрената и така натаму. Реализацијата на програмата се планира да се изврши со едно поангажирано комуницирање со организациите на здружен труд, со синдикалните организации и воопшто со заинтересираните фактори во градот. Новина во работата на универзитетот представува оваа година и тоа што тој покрена широка издавачка активност за задоволување на потребите на образовните форми. Тука, на планот на издавачката дејност, ќе споменам програмата на Школата на самоуправувачи, во која за секоја тема се издаваат посебни брошури, такви брошури се издадени 46, исто така и новата едиција која универзитетот покрена да ја издава за марксистичко образование, тоа е едицијата марксистичко образование, каде ќе се разработат и значајни прашања од општествено-политичкиот живот. Целокупната образовна активност на универзитетот овозможува на работните луѓе да стекнат едно заокружено знаење, почнувајќи од општото, културното образование, стручното образование, марксистичкото образование и нивното информирање по пат на трибината на универзитетот и масовните форми што тој ги организира.